Имаме тајна локација, наша база. Малиот рај, пуст остров и оаза. Родителите на работа одат, оти служба си е служба. А ние тогаш сме ко едно, брате мили, оти дружба си е дружба. Ти порачуваме недвосмислено и јасно, мора да е гласно. Гласна куќа, едно наше мало скришно место. На уши стоиме, децибели броиме. Гласна куќа, тука сме и повеќе од често. Сѐ дури викаме, добро е, значи постоиме. Ние сме една машка, но и една женска банда. Подготвени за журка како под команда. Во правила и закони се давиме, се гушиме. Најгласни сме и сите бариери ќе ги срушиме. И порачуваме недвосмислено и јасно, мора да е гласно. Гласна куќа, едно наше мало скришно место. На уши стоиме, децибели броиме. Гласна куќа, тука сме и повеќе од често. Сѐ дури викаме, добро е, значи постоиме. Dear Mr. Cartwright, thank you for your kind offer. I took your proposal under consideration very seriously, and I will do my best to send you all the necessary documentation as soon as possible. Шо сакаш, бе, брат? Имам дилема. Слушам. Не знам дали сакам да студирам за астрофизичар или за маникир. Па кое повеќе ти лежи, тоа? Не знам, и двете многу ги сакам. Ако мене ме прашаш, мислам дека кариера во астрофизика ти е малку болја. Малку. Ама нема тоа кај нас. Е, добро да има у странство. Ма какво бе црно странство? Дома си е дома. Ај! Минатиот месец ми се преселија едните братучеди, вчера другите. Каде? Кој кај стигна? Америка, Австралија. Баш убаво, сега ќе имаш повеќе места за посетување. Да, ама ќе ги немам овде до мене. Па не имаш нас, што се секираш? Знам, фала. Да, а и плус две мои комшики се отселија. Брейн дрейн. Што? Одлив на мозок се заки. Не ми тече од нигде. Дека го немаш. Среќа. Што? Здраво, женски. Браво, Игор. Браво, Игор. Да не сте ја виделе сестра ми? Не, и ние ја чекаме. Зошто, што? Пристигна ова. Што е тоа? Писмо. Од каде? Од Катар. Катар. Катар? Отвори го, де. Ама за Зорица е адресирано. Близнаци сте, што има врска? Викаш, а? Абе, немој. Убаво ти вика, Лили, не е за тебе. А зошто не ѝ се јавиш? Вртев 20 пати, недостапна е. Пробај пак. Океј. Анабела, те молам, не му кажувај на брат ми. Никако. Ама секако ќе дознае, Зоки. Барем нека дознае во вистинското време. Кога? Кога веќе нема да си тука? Да. Тоа би го уништило. Не можеме цел живот да бидеме врзани ко црева. Тоа е. Ајде, а кој друг знае? Само ти. А мајка ти? Кој ја врти, нека се сунча. Добро, а татко ти? Од дете го немам видено, ти имам кажано. Па знам, ама мислев некако да ги споиме со Игор. Ќе се спојат сами ако треба. Баш си сурова. Сурово е да се живее тука. Добро, а кога тргаш? Вторник следната недела. Сигурна си? Сум. А бе, сите се селите од државава, па веќе не е интересно. Не бегам, само си одам. Па исто е. Не е. Времето ќе ти покаже. Вети ми дека ќе внимавате на Игор сѐ додека ова не се заврши. Ветувам, иако не сакам да си одиш. Види, види што прави Кет. Види. Што ти бе? Абе, легенда, бе, легенда, човек. Ајде, види. Контра сум. А, нема шанси. Ма нема. Кај гол? Кај, мислиш гол можеш? Не можеш гол. Кај бе офсајд, бе? Па офсајд не знам, не знам да судат, не ми збори. Аха, не знам. Шо направи сега? Губи се, а и судиите ти се криви. Ајде, добре. Ајде, ајде. Зорица нема два дена. Изгледа крие нешто од мене. Не е единствена. Или по тебе се крие. Не е смешно. Нејзе ја нема и стигнуваат писма. Опа, опасна љубовџика била, а? А, не би рекол. Едно е од Катар, а друго е од Канада. Е, све на К. Да не име од Казахстан некое? Важно на странска свадба да идеме. Еј, а замисли, зетот е од Калифорнија. Ама од кај сака, нека е, само да не е од Кавадарци. Да. Абе, глупости тропате. Писмава се службени. Е, па тогаш што се замараш? Дај ги. Собата на Зорица е заклучена и не ми одговара на повиците. Па немате резервни клучеви? Резервни клучеви. Гаси пликата. Што му стана? Гаси, бе! Чекај да доиграме. Одете си, може? А така играме, а? Добро. Абе, абе, идете! Излези! Нема. Брат, што ти стана, бе? Ништо. Може да излезете? Да не сме... Излези, абе, излези! Абе, да не сме ние нешто криви. Не. А тие што ти се? Дај ги, бе, ваму! Опа! Work and travel. Дај! Шо бе, ќе идеш у странство? Не он, Зорица. Да. Сестра ми сака се сели од Македонија по секоја цена. Па може сака да ти изненади. Да ми нема кажано ни дека планирала. Може ќе иде кај некоја другарка на недела две. Да, да, сигурно, само масата ти беше полна со апликации за работа и студирање во странство. Па модерно е сеа тоа. Не идат ради мода, бе, глуп! На кого бе ти глуп? Брат, ај си идеме. Пушти ме. Слушај, Игорче, ич не сакам теми со емиграции. Знаеш зошто? Зошто ја преминуваат границата. Да. Си се видела ли со Зорица? Јас? Не. А со Игор? Не, не. Не знам зошто имам предчувство дека нешто се случило помеѓу нив. Ау, немам појма. Од нешто беше тоа писмото од Катар? Не знам. Можеби од нивни роднини? Или од татко им? Како не? Знаеш дека се немаат видено со татко им од деца. Да беше од татко им, немаше да биде адресирано само до Дорис. Баш чудно. Абе, знаете што се деси? Не, шо? Зорица се сели од Македонија. Ајде. Стварно? Брат, доста издаваш кога не е ништо потврдено. Како не, Игор кажа. А од кај знае па тој? Па нашол апликации кај неа на маса за студирање и работа во странство. Штом и Зорица, најдобрата ученичка од наш клас, се сели, тогаш Не ни се пишува добро. Извинете ме за момент. Секако, секако. Ало, Зоки. Па сите дознаа. Брат ти дозна. Се. Кој беше? Мајка ми. И шо вика? Се грижи за мене. Е, Зорица немала таква поддршка. Да. Ја разбирам комплетно. Абе, она ќе се снајде било каде. Ама Игор што ќе прави без неа? Здраво. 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 Здраво, бе. Кај си, Игорче, одамна се немаме видено. Дечки, ми треба ваша помош. Кажи де, што е? Сакам да ја спречиме Зорица да се оди од државава. За парно ли да ја врземе? Заборавила каде припаѓа, каде е местото. Не заборавила ништо. Само мисли дека во странство ќе е посреќна. Да бидеш странец, да зборуваш туѓ јазик, да не се познаваш со никого. Тоа ли е среќа? Ако си среќен, секаде си среќен. Ама најубаво е кога си среќен дома, меѓу најблиските. Што планираш да направиш? Имам една идеја. Ќе напишеме групно писмо и ќе се потпишеме сите. Важи бе, брат, ама како? Па, ќе кажеме колку ја сакаме и колку ќе ни недостасува и не знам, ќе наброиме уште многу работи што би ја натерале да остане, што се потребни. И? Сега, сте за? За? А? Добро, ја ќе напишам и ќе се потпишам, ајде. И јас. А ти, Шеќер? И јас. Е, па тогаш и јас. Е, фала ви, фала ви најмногу. А, ќе се потпишете тука, ве молам. А причините? А, па јас ги напишав за сите, освен ако некој има нешто да додаде. Напиша дека овде има најбољи девојчиња. Не баш. А дека нема подобра храна од нашата? А, да, да, пишав тоа, пишав. А напиша дека луѓето се топли и гостолюбиви? Да, да, и тоа напишав. Не сите. Напиша дека има и некои користолюбиви луѓе. Не. А напиша дека за работа и на факултети ти требаат само врски? Не. А знаеш дека имаме проблем со загадувањето, тоа напиша? Не, не напишав. Конечно. А зошто не ги кажеш и лошите страни во Македонија? Ама така нема да ја натераме да остане овде. Брат, сепак мислам дека е најдобро да се соочите сами како прави брат и сестра. Но не сака ни да ми каже. Тоа за да не те вознемири. Зорице. Јави се. Не, не, не можам да се јавам. Не, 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 не ќам, не ќам. Јави се, ја да не се јавам. Добро, добро. Ало. Чекај, ѕвони. Ало? Се изгуби нешто. Само секунда. Ало? Во кафич, во кафич сум. Зошто? Морам да одам, Зорица ме вика. Скопје нема да ти фали? Ич. Што ќе ми е корумпиран град полн со лицемерие? Сите градови се исти. Не до волку. Да знаеш само дека во странство нема ни еден сат да се чувствуваш како дома. Дома е каде што му е најубаво на срцето, каде што има перспектива, Игор. Добро, а другарите и другарките? Се надевам дека ќе останеме блиски и ќе одржуваме контакт. А и плюс како и да е, ќе запознам и нови. Да знаеш само дека старите другари се секогаш поверни од новите. Плюс, таму тие новите пријатели нема ни да знаат македонски. Јазикот е средство на комуникација. Најбитно е помеѓу луѓето да има хемија, почит и доверба. Добро, а ја? Ти ќе ми недостигаш најмногу, најмногу од сѐ. Остани тогаш. Имам друга идеја. Што? Која? Како? Ти да дојдеш со мене во Канада. Во Канада? Што барам таму ја? Види, во Монтреал има универзитет, МекГил. Таму имаш 300 катедри, биологија, физика, што сакаш. Тешко да ме примат. Не си ни пробал. Не, не, остај ти, значи не сум ја за таму. Остај. Веќе зборував со програмскиот координатор за моите студии по медицина. И? Му кажав дека имам брат близнак кој е одличен ученик и дека е заинтересиран за физика. Што ако? Па ме посоветува да те охрабрам и ти да се пријавиш. Нема теорија. Ма, Игор, на тој начин ќе создадеме заедно кариера. Ќе станеме некој нешто. Не, не, значи, Зорица, не познавам никој таму. Ќе создадеме светла иднина, Игор. Иднина за Канада? Не, иднина за нас двајцата. Секогаш можеме да се вратиме дома како подобри, поуспешни, попаметни. Викаш, а? Милион посто, Македонија никаде нема да ни избега. Мислам, ако сѐ уште постои до тогаш. Не се трескај. Премногу гледаш телевизија. Знаеш, секогаш викаат: „Дома не ти бега“, а сѐ помалку остануваат. Значи, во право сум. Не си. Ама... Што? Што е тоа? Фала, прекрасно е. Молам. Знаеш, брат? Не знам. До утре можеме да филозофираме каде е подобро, дома или надвор. Се слагам. Ама нема точен одговор, индивидуално е. Веројатно. Живееме во глобален свет. Сите опции ни се отворени, а разликите стануваат сѐ помали и помали. Не знам тоа баш. Една е нашата мајка земја, а ние сме сите нејзини деца. Кој документарец ти е сеа ова? Од ниту еден, јас така мислам. Религиите, нациите и боите на луѓето се само за да ги разликуваат. Добро, а чувството за припадност, за фамилија? Сите припаѓаме на една иста планета. А семејство си ми само ти. И секогаш и секаде ќе ми останеш најсакан брат. Стварно ме сакаш? Да, многу. А ти мене? Да, сестричка најмила на цел свет, те сакам. Важно е човек да донесе одлука и да се придржува до неа. Добро, дали постои нешто што ќе те задржи дома? Не. Добро, а на пример да ти се пушта некој згоден, убав, паметен дечко од тука? Џабе, дечковци колку сакаш. А Анабела, Вики, Лили, Жаки? Не. А Ведран, Мето, јас? Жал ми е, Игор. Зорица, Игор, деца мои! Кој си бе, срце мое? Кој бе, сине бе? Што правите? Кај беше бе до сега? Кај не бев, сине, кај не бев? Тато, ќерка сум ти јас. Абе, така иде зборот. Леле, не ми се верува дека ве гледам. Добри сте? Да. Во странство беше? И таму бев, сине, таму. А каде во странство? Секаде, Германија, Холандија, Италија, Монте Карло, секаде. И како е таму? Каде? Во странство. А, лошо, сине, лошо, одвратно, многу лошо, многу лошо. А прекрасно. Што? Гледаш? Што? Што да види, што? Зорица сака да се сели, тато. Каде? Во Канада. Е, уште таму не сум бил. Е, супер, да? Што е, ма? Што и стана се? Немам појма. Ќе се врати. Не знам. Деца! Мама се врати, срциња мои убави. Ако праша за мене, уште не сум дошол. Оди. Мама? Имаме тајна локација, наша база. Малиот рај, пуст остров и оаза. Родителите на работа одат, оти служба си е служба. А ние тогаш сме ко едно, брате мили, оти дружба си е дружба. И порачуваме недвосмислено и јасно, мора да е гласно. Гласна куќа, едно наше мало скришно место. На уши стоиме, децибели броиме. Гласна куќа, тука сме и повеќе од често. Се дури викаме, добро е, значи постоиме. Ние сме една машка, но и една женска банда. Подготвени за журка како под команда. Во правила и закони се давиме, се гушиме. Најгласни сме и сите бариери ќе ги срушиме. И порачуваме недвосмислено и јасно, мора да е гласно. Гласна куќа, едно наше мало скришно место. На уши стоиме, децибели броиме. Гласна куќа, тука сме и повеќе од често. Се дури викаме, добро е, значи постоиме.